Главниот центар на истокот во Македонија, градот на студентите, место каде има возила на сите страни и покрај онлајн учењето на студентите и не доаѓаат секој ден овде, сепак кај возачите неретко и се создава нервоза додека се движат со возилата до својата дестинација. За да се намали овој проблем, локалните власти веќе работат и ја создаваат втората паркинг платформа на која ќе има 40 паркинг места. Овој град постојано бара нови паркинг места, нови улици, развој на нашата инфраструктура во градот, поврзување на комуникацијата помеѓу здравствениот дом Панче Караѓозов, институциите од другата страна на реката Отиња, како театарот, спортскиот центар Џексон, судот и сите останати институции. Оваа платформа ќе има и два тротоари за пешаци во ниво, што ќе биде значајно и за лицата со попреченост да можат непречено да ја користат, но и ќе има 40 паркинг места. 40-те нови паркинг места се лоцирани во строгиот центар на градот, градба која ќе овозможи и слободен проток на пешаците и им се скратува пристигнувањето до установите кои се наоѓаат во непосредна близина. За мене е многу важно дека овој град, кој што е универзитетски центар, се развива преку секогаш со нови возила, нови наплив на студенти, на секако и на домашниот бизнис сектор во градот кој што постојано ја движи економијата, а и покажува дека секако ние мораме да ја следиме таа динамика на развој. За успешна реализација на овој градежен проект вклучени се неколку институции. Од каде доаѓаат парите? Она што е значајно, станува збор за инвестиција од околу 18 милиони денари, од кои што половина се обезбедени преку Министерството за локална самоуправа, преку Центарот за развој на Источно-планинскиот регион и другата половина е од буџетот на општина Штип. Граѓаните имаат можност да наплатат за својот паркинг простор на неколку начини: со плаќање на лице место, со СМС или пак купување на месечна карта за оние кои ја користат услугата секојдневно.